Избирачкиот процес во југоисточниот регион започна денес. Нашата екипа е во Струмица, во Општинската изборна комисија, каде се делат изборните материјали, фингерпринтерите и целиот материјал кој што е неопходен за да се спроведат изборите. Југоистокот денеска гласа, односно болните, изнемоштените, ковид болните, како и лицата кои се на отслужување на казна затвор. 1000 болни денеска треба да гласаат во југоисточниот регион, а десетина лица кои што се позитивни од ковид исто така денеска гласаат. Од Општинската изборна комисија во Струмица велат дека од утре од 7 часот претседателите на избирачките места ги подигаат материјалите за изборниот процес, а на терен без проблеми се одвива и гласањето на болните и изнемоштените, како и на ковид позитивните лица. Во општина Струмица има 83 избирачки места, со 49.800 луѓе имаат право на глас. А, како тече денешниот ден? Денешниот ден тече во најдобар ред, без никакви проблеми. Еве, самите гледате дека избирачкиот материјал се дели до избирачките одбори. Избирачките одбори се одат на своите места и таму се ги уредуваат места за гласањето за утре. Поминаа обуките, дали мислите дека сите членови кои што се на избирачките места можат да одговорат на барањата кои што ги бара еве новитетот фингерпринтерот? Обуките поминаа, сите претседатели, заменици претседатели присуствуваа на тие обуки. Имаше од страна на ДИК организирано по две обуки за претседатели и заменици претседатели. Се надевам дека се ќе биде во најдобар ред и ќе одговорат на задачите. До Општинска изборна комисија беа пристигнати 332 барања од 300 за болни и изнемоштени лица кои гласаат денеска во сабота. Од 332 избирачи, 328 беа прифатени. Прв пат годинава на гласањето ќе се применуваат уреди за биометриска идентификација на гласачите. Со уредот за биометриска идентификација на гласачите ќе управуваат само претседателот или заменик претседателот на избирачкиот одбор кои ќе имаат посебни картички што се дел од доверливиот избирачки материјал и се чува во избирачкото место. Доколку тие се отсутни, со уредот управува лице од администрацијата, определен со мнозинство гласови на присутни членови на избирачкиот одбор.